чиста, убоз бистра, керко до Охрида. Охридска си моќто плиска, занес и поезија. Море Стефче. Пак ќе ти речам, цел свет ти потекви од Охрид. Охрид бил и ќе биде колевка на цел свет, така да знаеш. Само што тие уште не знаат, овие горе, ама ќе дојде нашите 5 минути. Ќе дојде ти им кажи мене. И ова авторчево нова музичево, како го викаше Бетовен. Знаеш дека е родом од Охрид и тој? Бетовен. Да. Германецот од Охрид. Абе како германец, бе? Татко му и мајка му се море со фламанско потекло. Фламанци, тие се од Фландрија. Фландрија, северна Франција и северна Белгија. И текли. Да. Нешто интересно за нив. Што зборуваат холандски. Уствари се холанѓани. Да. А холанѓани ве каде најмногу? Охрид. Да. Стари охриѓани до ден денес прават муавет. Првиот чартер автобус што дошол со холанѓани. Татко му и мајка му од Бетовен во него. Летно време Вајцава в Кајче, Убајна. Езерово Тепсија, насред езеро. Убајна, сами. 9 месеци после тоа, мали Бетовен. Охридско дете, види го. Абе јас, види се, мене ако ми мамено и јас тебе те мамам. Ма зато море го сака цела Европа, зашто охридско дете, зато го знаете. Ја па шо? Тоа е најбитно денеска, бате Стрезо. Цела Европа да те сака. Сваќаш? Да. И да бидеш во тек со времето. Значи да бидеш модерен. Денеска се ти е на е. Се што е модерно. Сваќаш? Значи ние аплициравме ние на тендер, така. И сега ќе имаме подкаст. Да, ти викам. Значи денешно време се што е на и така. Ти треба да пееш во тенор. Уклучен си во штекер. На фаза. Така. Значи земавме мани. Легна на банка. Така. Да. Значи сега што останува? Сега останува да сме најексклузивни и да имаме енциклопедиско знаење. За ова последно, бога ми, малку не сум многу сигурен. Енциклопедиско знаење. Тоа ја ангажиравме Ана. Така. Значи со нашиот талент и со знаењето на Ана, ние ќе бидеме екстремно јаки. Слушај ми го. Слушај, ти собирај тоа опремата и влегви побрзо во комбево, зашто од прв ден срамота Јана да не чекат. Ајде. Европа е многу не чекат, ако немат причина. Ајде, влегви. Ич. Не чекај малку, само, извини. Не дека, не знам, јам сигурно заборавен. Шо беше тоа подкаст? Вау, дечки, какво такси! Каква компанија сте вие? Пример за скопскиве таксисти. Вау, ама е добро, луѓе, ова е фенси ептен. Баш се чувствувам вип. Ана, значи, дозволи и јас да ти објаснам што е подкаст. Значи, квантна физика е овде, подкаст. Работава е многу озбилна, зато треба да направиме да грмит. Јас ќе бидам локална селебрити. Па тогаш, господјо локална селебрити, кажете следна дестинација кај ме? А правец ЕУ? Нема проблем. Стефче, пат на реквизита молам. Благодарам. Врзете се и полетуваме.
Добар ден, амбасадоре. Добар ден, како сте? Јас сум одлично, вие? Одлично, фала. Одиме сега со Да. нашето ТВ такси. ТВ такси. Ова е нашето ТВ такси. Hello. Hello. Hi. Да се врземе? Yes, of course. Стрезо може да тргнеме. Амбасадоре, после Магреб, Украина, Ерменија, Грузија, Македонија е следната земја на вашиот кариерен пат. Сигурно е најмалата земја во која што сте биле. И какво е чувството? It's a small country, yeah, but there's the whole world in it. I mean, you've got diverse cultures, communities, languages. You've got it's a very, in many ways, a very old country, but also a young one. So there's so much in this country together. As I say, that it feels like a real world in itself. Бидејќи имате амбасадорска улога сега и минато во дипломатија, зборувате руски, англиски, француски. Како ви одеше учењето на македонски јазик? Зборувате македонски, читате нешта? Го зборувам. I'm learning Macedonian, and it's a real pleasure to do that. It's very different from the other languages. They are easier than Russian, but it has its own challenges, and it's a very rich language. And of course, that's an opportunity also to look at Macedonian literature. So I've had some introduction. I recently read some of Goran Stefanovski's plays. I've just finished Odysseus, which was really enjoyable. And of course, within the anniversary of Shopov, it was an opportunity to look at some of his poetry, Kocharatsin, as well as some of the more modern writers translated into English. Petr Andonovski. I've just finished Strav od Varvari. Very good, very compelling. So it's a great pleasure. Ова не ме ни чуди со литературата, затоа што вие имате во суштина факултетска диплома по англиска литература. Yeah, I have a degree in English literature. I studied literature, and I've always stayed close to literature ever since. I also have degrees in law, so it's an interesting combination. All about language again: law, diplomacy, literature. It's all about language. Сега дипломатија ќе ни треба многу во Македонија, ќе ни треба и знаење од правото, знаејќи состојбата, ама Македонија е земја на сонцето. И како вие од ваша перспектива ја искусувате нашата земја? Well, it's not just sun. The sun is a huge thing, especially if you come from the north like me. And it's a great pleasure. One of the ways that I really get to relax is to go out into the mountains in the weekends, hiking and just experiencing the wonderful nature that you have here. Многу убави работи кажувате за Македонија и веројатно веќе ја имате и искусено за ова 1,5 година колку што сте тука. It's more than that. It's in fact 2.5 years now. Е добро, тогаш како ќе го славиме 9 мај, овој денешен ден, Денот на Европа? Not just for the 9th of May. We have an agenda for the whole month of May, which is a way of celebrating the establishment of the EU and also this country's future in the European Union. We have a big picnic coming up in the park in Gazibaba later in the month. We have events in Bitola, events in Velez, in different parts of the country. So it's going to be a really intensive month of traveling around, meeting people and celebrating together. Добро, кога сме тука, имате некој ваш омилен град во Македонија, некое место кое што ви е особено драго? Well, I actually think that if I could retire and take up a job in the Macedonian tourist agency, because I'm starting to get to know this country really well, and there are so many. We can borrow this taxi. We can borrow this taxi. That would be a great way to travel around, showing people that a lot of things that there are to see in this country. Do I have a favorite place? I don't have a favorite place. There are places which are just remarkable. I mean, of course, Ohrid is amazing, and Ohrid Lake is amazing, but so is Prespa. And when you travel between Ohrid and Prespa over up to Galičica, it's breathtaking. But there are many other breathtaking places in the country. You can go over to over towards Berovo, and that area is also wonderful. Up in the mountains at Shah. Or you can be in some of the cities, and Skopje is a wonderful place to be. I mean, I particularly like the jazz bars and the nightlife that you have here, which is really outstanding. But the other cities as well. Bitola has a wonderful culture, Velez has a culture, Tetovo, Struga, all of these places have different things to bring. It feels, that diversity feels very much like home, very much like the European Union. That's why I said it's the world in small. Стрезо слушна, го спомена амбасадорот и Ohrid. Me from Ohrid. Ohrid number 1, the best.
Кај нас меѓу Стефан и Стрезо постои постојан антагонизам. Охрид, Велес, а јас дека сум од Скопје. Дали постои таков антагонизам во Европа меѓу европјани? I wouldn't call it antagonism, I would call it a kind of creative difference. Look at Barcelona and Madrid. Look at Rome versus Milan. Look at Berlin, Hamburg, Munich, Frankfurt. They're all bringing different things, all different qualities. And again, this is this idea of diversity, of through those differences, we become richer altogether. So I see Ohrid, Skopje, Velez, Stedovo, Bitola, all of those as part of the EU in the future and as contributing to that diversity. Особено кога станува збор за кујната, тука знам дека сме обединети затоа што нема градче во Македонија која што нема добра кујна. Се согласувате? I agree. The food is different, you know, wherever you are. I went to the Pastoral Emilia in Štip. It was terrific. But you can go and have Ohrid trout. You can go to Skopje and have different foods. I was in Gostiva. Fantastic sweets that they have there. So, you know, you can get very fat here. I mean, it's all so good. Ана, проштај, што ви влегвам во муабетов, ама почнеа од овие рецептиви да ми кркоре цревала, ти кажам право. Абе да направиме една кратка ручек пауза? Може, каде? Да возам јас Охрид, му седниме на ѓомлезе, белвиче, малу плашичиња, знам едно убаво место, пастамче ќе ни направат, ајварче домашно. Те Стрезо, нема потреба толку. Си имат у Скопје се. Оваму десно, тука. Десно? Десно. И кога ќе влезеш се тука десно. Добро. Право цепај. Право, Добро. по Сокачево. Добро. Ја гледаш кривинка на лево, Гледам. таму ќе влезеш. Центар. Абе, одма тука лево се. Абе, не зафркаме, па му паркинг нема кај ќе го оставам комбево. Фати лево. Ајде лево. Иако зборуваме за кујната и за рецептите, имате некој рецепт како Македонија до ЕУ? Некое скратено патче со кое што ќе бидеме дел од европското семејство? There's not a shortcut. I mean, the way to the EU is by carrying out reforms. And why is that important? Well, first of all, it's so that when you're a member of the EU, you can really benefit from what the EU has to offer in terms of economy, social, and particular labour and work. And also that when you're part of the EU, the world's largest single market, 450 million people, this country's economy is able to compete on the same basis. So you want to be a full member of the EU, that's right, treated equally, but you also need to compete equally. So no quick recipe, no shortcut, but the way is really clear. The recipe is there. We're spelling out the different steps that you need to take in order to get there, and I'm convinced that you'll make it there and be part of the EU and be adding to the EU through all of the really wealthy, all the values that I've been talking to you about. We've been discussing about all the things that this country has to offer. Ајде сега додиме да си го продолжиме разговорот во духот на 9 мај, Денот на Европа. Great. Бате Стрезо, Кажи. ај жити мајка. Остани да го чуваш комбево, лошо сме паркирани, ќе дое полиција, врти кругови, ако не, ај во премаа треба некој да чува, ние... Абе, не верувам, поише од 5 минути, 10, прекусила 15, ако ни тргне муабет. За 15 минути сме одме тука. Жити мајка, ај, златен си, ај. Стевче, како ме врти кругчиња, бе, ал? Ова е македонската. Yum. Look at this ajvar and pinjur and kavche gravche. Wonderful. Ова е се што сакате? Da. Амбасадоре, што ви го направи животот во Македонија попријатен изминативе 2,5 години? Well, I think the first thing is just meeting people. There are some extraordinary people here, and it's been very nice to meet them, to get to know them, to learn about their lives. Some have become friends, and that's really, I think, enriched my life and my partner's life. That's the best thing. And there are lots of other things. I already mentioned some of the jazz music, but the music in this town is great.
and the countryside, getting out and walking and hiking. All of these things I think have made this a very rich experience and something I would recommend to anyone. Тоа е она лична страна. Ама кога зборуваме за професионалната страна, како го перцепирате нашето растење на тој европски пат? Како го доживувате она што се случува сега во Македонија? Look, I mean, I think the country has done a lot of reforms already. So the base is good. You know, we opened negotiations last year and we've been carrying out the screening process, and that's going very well. And what it shows is that a lot has been achieved, but a lot more needs to be done. So I would say that there is momentum. The country is moving in the right direction. The path is very clear. What you need to do is clear. It's achievable, it's realistic, but it involves a lot of engagement by everybody. And let me just... На здравје. На здравје. Вакви здравици да креваме за достигнувањата кои што ќе ги исполниме. Absolutely. Things that have been accomplished and that much more needs to be done, but will be done. And I'm very confident that this country can move forward now decisively, and that the goal of joining the European Union is very much in sight. Сега е периодот на Евросонг, така што не знам дали сте фан на Евросонг, дали следите Евросонг? Yes, of course I follow the Eurovision, but I'm not going to tell you who I'm supporting, and because you know, there are 27 member states, many of them are represented there, plus there's a few countries which I've lived in, like Armenia and Georgia, and there are countries from the region here. So I just hope it'll be another great contest with lots of imagination, lots of creativity and a lot of fun. Песнава на Јана која што ја слушаме сега ме посети на Евровизија, затоа што таа беше наша представничка во Украина. Ајде баш сега ќе ја чуем Јана, ако е тука некаде низ градов, може да ни се придружи. Okay, perfect. Аха. Здраво Јана, Ана на телефона. Тука што те спомнав сега. Одлично, како си повели? Bravo. Nice to meet you. Pleasure to meet you. Dobro, hvala. Bon appetit. Oh, thank you. It's very good. Ти благодарам бидејќи дојде. Едно од предностите на малите градови е тоа што можат брзо луѓето да се најдат. Така е, да. And what a lovely day to meet. I mean, happy Europe Day, and we are awaiting for the first Eurovision semi-final tonight. Congratulations on being the host. You're from the UK, right? I'm originally from the UK, so it will indeed be in Liverpool. But also, today is Europe Day, so it's really great to have you here. And I know that you also were in the past, were in Kiev for Yes, Eurovision. back in 2017, which was 6 years ago. Wow. That's a long time. It? Yes, but back then I was the national representative in the contest. Wow. I used to go to Kiev a lot. It's a beautiful city, really beautiful, and very dynamic and cultural. I mean, even now in very difficult times, it's extraordinary. Твојот настап беше забележан и годинава во промоција на Евросонг беше искористен токму слоганот на твојата песна. Да, токму така. Dance Alone was used as a part of the tickets launching campaign, I think. And I was really happy when a lot of fans sent me the Instagram posts in my DMs. It was really, really amazing. And I have to say that Eurovision is really like a family. Once you're in the family, you continually
get just love and support from all those fans all over Europe. Which is nice because, in fact, when you look at it, it's completely different people from different countries, different backgrounds, all coming together, and somehow coming together there better and more than on their own. That's right. Even back in 2017, the Eurovision slogan was "Celebrate Diversity," which is really what you're talking about right now. Just supporting the differences. And we always say the slogan of the motto of the EU is united in diversity. So you won't be dancing alone. In fact, you're dancing with many together. Exactly, that's right. Се надевам дека токму тоа семејство на европските земји кои што го покажуваат токму на Евровизија ќе се аплицира токму и на ниво на Европска унија со нашето членство кое што треба да предстои. I hope so too. I mean, I see no reason not to. But also, more than that, when you're a member of the European Union, I mean, I'm looking forward to seeing Ivar Pinjor in Brussels, in different capitals, and more Macedonian restaurants and more Macedonian culture, as well as sharing other cultures as well in the way that you have been doing. Од кога ќе си ги завршиме чекорите за влез во Европска унија, мислам дека не само македонскиот ајвар на европски пазар, туку ќе зборуваме и за наука, за образование, ќе зборуваме за културата која што ќе влезе на големи врати. Да, тоа мислам дека е една од најголемите потреби на младите луѓе. It's one of the biggest necessities for young people, more options for education and like specialized programs and so on. You don't have to wait to join the European Union to have the benefits of sharing the experience in education. We have the Erasmus program, which is a great way of bringing people together from North Macedonia, but from the whole region and from the European Union itself. I'm looking at the time and I'm enjoying this too much, but I have a lot of things going on in Europe Day as well. I have a lot of people to meet, so it was really fantastic. Thank you for inviting me, and it's great to meet you. And it was a pleasure. Looking forward to hearing the songs. Thank you very much, Ambassador. Thank you. It was a pleasure. I'm going to run. Имајте убав ден. Тука после 9 мај. Благодарам. Пријатно. Чао. Bye. Јана, амбасадорот не сакаше да открие кој му е фаворит годинава на Евросонг. Имаш ти твој фаворит за она што ќе се случува деновиве? Ќе бидам пристрасна и ќе ти кажам дека мојот фаворит годинава е Шпанија, затоа што токму дента кога се одржуваше националното финале за избор на песна представник на Евровизија во Шпанија, бев во градот каде што се случуваше тоа Бенидорм и навистина е едно прекрасно место и со прекрасни луѓе, имавме супер искуство таму, имав и некој мал настап. Случајно минатата година станав вирална во Шпанија со доделувањето на 12 поени од Македонија за Шпанија. Па така Шпанија е мојот избор дефинитивно, а и заслужуваат да победат затоа што во последните години навистина многу вложуваат во своите настапи представници. Твојата музика е она која што е освои македонската публика и мислам дека муабет за музиката, ама и за некои други работи, треба да направиме токму во нашето такси, затоа што тоа е ретка можност да се возиш во ТВ такси, која што е уникатна и ќе те провозам низ Скопје. Не сум била никогаш за сега, едва чекам. Батистрезо. Еј, Батистрезо. Ајде, стануј, треба да ги носиме, Јана, ајде. Ајде. Јадеш, ја? Не. Јадеш, те видов дека јадеш. Мезнав. Што јадеш? Тикви. Друго? Пинчус. Друго? Макал. Друго? Пастрамка. Друго? Кебаб. И вкусно беше? Качамак. Арно. Дали беше вкусно, те прашам, убаво беше, а? Арно. На здравие да ми тие. На здравие да ми тие 15 минути, 2,5 сати чекам овде како ненормален преплет црева добив заради вас. Умрев за јадење. Уште сега, ајде. Еј, Јана, менаџер нешто вам ти треби? Да бе, те бидува? Јас 80-ти години ги имам носено Владо Каменбер, како го викаше, и сребрени крила, градиште Охрид.
Вака беше, јас бе. Значи, слушај, ќе ти дадам мејл, Исто ги јам носам. ти дадам мејл @burcheskajana.extra.mk, пушти ми мејл, значи. А ти дам јас тебе број, ќе ја ми се јавиш ти мене, не памтам вас, повели. Ај, ќе те барам. Ај. Ајде. Менаџер. Овдека се случуваат многу бави работи, многу бави разговори. Ни беше гостин амбасадорот Гир, се запознавте. И баш ја слушнаме тогаш твојата евровизиска песна. Да, Денот одбележува. Ама сега тука не заврши твојата музичка кариера со Евросонгот. Ти некако балансираш меѓу новинарството и музиката. Да, меѓутоа имам среќа што и новинарството и музиката ми се обединети во работата која што ја работам, а тоа е музички новинар, значи посветена сум на поддршка на македонските артисти кои создаваат авторска популарна музика. И не можам да кажам дека сум ја паузирала музиката сиве овие години, иако дури 6 години по Денот одбележува издадов нова песна, се вика Home Alone. Home Alone. Да, Home Alone. Сте зајави таму по радиостаниците да не ќе уловиме песната на Јана? Јас нема да уловам ко незин менаџер одма, слушај. 30% за ова имаш. Разуме. What if somebody breaks in? What if they come break my chin? No. What if I'm stuck in the fire? What if I don't survive? Имаш ти вакви мисли кога си сама дома? Шу да имам ја наја во мојава глава. Дали ја исклучив пеглата, да не провали некој кога одиме на одмор. Многу страшни работи ми се случуваат некогаш кога сум сама дома. Јана, Да. концерт во Охрид која ќе правиме. Епа, ти си менаџер, договори. Готово, Ќе договорено направиме, е. не е проблем. Јас спремна сум да пееш. Готово. Ана, ти ќе го изрекламираш. Ќе дадам се од себе, ќе го вклучиме тука и Стефан, за да може да ни направи соодветни подкасти. Ето така, и на социјални медиуми да не избуста, што би рекла. И гратиси не даваме. Не, никако. Супер. Ја слушаме твојата песна во следниот период, до следната те чекаме повторно да си одпееме токму тука. Ти посакувам успех, Јана, и те симнувам на пат кон дома, така? Така, ви благодарам многу и возете внимателно. Се разбира. Стрезот шиба и право. Каква песна, човече, еј. Цел ден од глани ми излезе. Цел ден. Кој рече како се викаш авторот? Бетовен и Шилер. Авторишта. Немаш. Авторишта. Че не го откајнеш ти дека се тие автори. Како бе откајзнам од Google откај. Се си има таму бе, Стрезо. Абе, Стефче, тебе речи на ова, како го рече Google Шилер да ја напише едно песниче? Шо да му рече? На кого бе да му рече? На чат GPT да земам да му пишем. Sorry, can you клеп песниче for us? Не, англиски не пара ми, англиски, на македонски ако може да е, а јас ќе го фрлям на Охрид фест. Кој да оди на Охрид фест? Јај ти бе, Кој ќе пее бе? јај ти бре. Абе, озбилно бе, ти не знаеш сега какви програми имам на компјутер, може да те направи шо, Павароти и Френдс, ова како ги викат. Јај ти бе човече, озбилно ти викам. Значи дај, одиме на Охрид фест 10. Так.